Советот на општина Виница утре ќе одржи својата 31-ва редовна седница, на која ќе биде разгледан ребалансот на буџетот на општината за оваа календарска година. Советниците на седницата ќе расправаат и по предлог одлуката за сопствено учество кофинансирање на проектот Инвестиции во локалната патна инфраструктура во Источниот плански регион за општините Виница, Берово и Делчево. На седницата ќе бидат разгледани и годишните програми за работа на основните училишта Гоце Делчев, Славчо Стојменски од Виница, Кочо Рацин од Блатец, Никола Парапунов од Ракобраште и Средното општинско училиште Ванчо Прке од Виница. Ќе се расправа и по извештајот за здравствената безбедност на водата за пиење од водоводот во селото Лески и селото Липец, како и по предлог одлуката за давање согласност за давање под долготраен закуп на земјоделско земјиште за изградба на мала хидроелектрана на реката Зрновска со референтен број 351 и 353. На седницата ќе бидат разгледани и донесени одлуки по барања за утврдување правен статус за бесправно изградени објекти на повеќе баратели од општина Виница.